пред се заедничката тема на сите дебати кои што ги организираме во рамките на караванот на слободата е Македонија со или без слобода. Еден наслов кој доволно кажува што навистина стои како поставка, како став на организацијата на самиот старт, но и простор каде ние можеме да поразговараме, особено со оглед на профилот на нашите гостинки и гости во нашите дебати, за различни подтеми и подпрашања. Например, која е одговорноста на уметниците и интелектуалците во едно општество кое е погодено со сериозен недостиг на демократија и функционирање на институциите? Како може граѓанското општество на локално и на централно ниво да се справи со кусокот од дебата, со кусокот од почитување на човековите права и слободи? И не само со кусокот, туку со брутално кршење, секојдневно кршење на човековите права и слободи. Како едно општество, како што е македонското општество во овој момент, кое се соочува со континуирана политичка криза, со политичка корупција, со структурно насилство, со индикации за изборни измами, може да се справи во денешно време и како да продолжи понатаму? Како од различни аспекти, поети, поетеси, музичари, активисти на граѓанското општество, интелектуалци, би можеле од својот агол, со своите професионални и креативни капацитети да придонесат? Дали тие треба да се затворат, да се зачаурат и да чекаат да помине бурата, или пак треба да дадат свој придонес секој на својот начин, соодветно на своите капацитети и склоности? Овој караван на слободата го водиме веќе трет месец, би рекол, ќе заврши во Скопје на крајот од септември и обединува над 30 општини во овој момент. Денеска во Куманово имаме голем мултимедијален хепенинг на кој ве поканувам во името на мојата организација и во лично име. И само уште да кажам дека јас сум Џабир Дерала од Цивил, организацијата која го води караванот, и да кажам само дека ова што го правиме веќе со месеци и ќе го правиме уште еден месец е со поддршка од Американската агенција за меѓународна помош, попозната под кратенката USAID. Сајпркет ли риз да арти? Што се однесува до слободата и уметноста, треба да ви биде јасно дека уметноста не живее само за само денес, не живее згрчен во реални форми или за она што луѓето мислат дека е реално, вистинско. Вистината секоја се ограничува од околностите и условите, не од самата слобода. Вистината е нешто што уметноста цело време со која цело време се бори. Уметноста е нешто што ги турка границите на реалното. Сите тие граници кои што вообичаениот човек, значи, ќе го избегне во овој момент. Сите луѓе сме уметници, како што рече Тони Зен, значи, сите сме индивидуи. А да ми е момент, това фути куфијата до тема да жеш. Значи, артистот, уметниците, ајде да земеме еден пример. Верувам дека сите сте го виделе филмот за животот на Микеланджело. Верувам дека ќе се подсетите. Тоа е многу популарен филм, има многу интересна сцена, каде што мајстрот Микеланджело е горе на таван и врзана скела и црта во Сикстинската капела, како е една од најголемите уметнички дела на сите времења. И тогаш доаѓа папата, кој не му се врти на уметникот со некое поценување или како газда кон некој мајстор кој што го ангажирал за да му изгради куќа, туку му доаѓа со една понизност и со малку страв човек, папа, кој што има толку голема моќ војничка, религијска, во било кој поглед, му вели на мајсторот Микеланджело, му ја кажа,
Абе, мајстере, до каде сме? А пошто ово е редовно го брка од кабелата и му вика, абе, човече, остави ме да си работам. Која ќе завршам, ќе завршам. Која ќе биде готова, ќе биде готова. Значи, на таков начин, отприлика, функционирала уметноста. Луѓето кои што поддржувале уметноста, биле луѓето кои што имале уметноста, вообичаено се раѓа на маргините на едно обштество. Значи, та се раѓа, не се раѓа само таму каде што е се фино, каде што се има пари, се има богатство, туку кај таму каде што многу често нема ништо, каде што ништо недостасува, и сака да го исправи тоа од себе, значи не само да го сочува тоа во себе, туку да го покаже. И ако се вратиме во денешни време, ќе видиме многу уметници во Македонија, веќе не се уметници, туку се некакви си мајстори кои што се ангажирани да изгледат нешто, а казната или собственикот му кажува како треба да се врши работата. Дали збориме за песни кои што се субвенционираат, значи уметници се субвенционираат за многу детство, тоа е еден абсурд, невидено, неслушно тоа нешто во историјата на човештвото, а најмалку во модерната историја на човештвото. Имаме уметници кои доколку одбијат да се пријават на концерти или случки кои што ги организирал некој моќен, тогаш истите уметници може да ги снима одеднаш од сцената. Биле популаризирани до вчера, од утре веќе нема да ги видите на фестивали, на телевизија, нема да ги слушате на радио. Само затоа што го сочувале тоа што била уметничка карактеристика секога, значи личната слобода и слободата на нивната уметност. Оваа нова парадигма која што се ствара е против уметноста, антиуметноста. Значи таа се бори против реалноста и ги бутка маргините на таа, на тоа што е имагинарно. Значи таа ги надминува имагинацијата. А тоа што е имагинативно ја променува полека со време во реалност. Еве да ве подсетам на Жил Верн со 20.000 милји под морето, нешто што не можеше би да сфатува. Кога некој го имаше пишено на хартија, стана имагинативно. Меѓутоа малку подоста се појавија луѓе кои направија подморници. И таа ствар стана реалност. Е тоа е уметноста, нешто кое што ние пружа, ни го пружа вкусот на иднината, чувствата и ние презентира во едно денешно време за да ни даде надеж дека таа иднина, таа утрешнина ќе биде многу подобра, многу пошарена, многу поубава и попријатна за сите луѓе заедно. Па ја сакам само да кажам нешто многу едноставно, вака што ми доаѓа одма искрено. Јас сметам дека секое битие е уметник. Секое битие е уметник и секој треба да партиципира во тоа движење, во она опоравување од дисфункционалноста на свеста која што владе на сега на планетава, па и кај нас. И мислам дека не треба се са ја да стојам тука страна како уметник. Јас сметам дека секој уметник само наместо да го бара некаде, треба да си го погледне во себе, да си го најде и да функционира така. Без разлика во каков идентитет е, каква работа има. Еве јас гледам по себе колку ствари е важно тоа постојано да се действува и функционира низ слободите. Јас никогаш во животот не сум работел ништо. Од мал сум сакал да ги уживам слободите, да пишувам, да не се цензурирам и не ми верувале на почетокот, еве, да се навратам едно 15 години со првите стихови, првите зборови, па проблеми во општеството, па проблеми дома, зошто пишуваш така. Знаете, одма си ставаме ние рамки и се оттргнуваме од слободата и уметникот си оди. Не се враќа. Со исклучоци на оние кои што се најистрајни, некако каналот им е, вентилот им е отворен, па го зимаат уметникот и он, нели, носи пораки. Тоа е многу клучно, да уметникот ги носи вистинските пораки. Јас сум пишувал секакви теми низ мојот живот, низ идентитети. Повеќето биле, сега сваќам од оваа страна, од оваа свесност, дека порано како помал,
Биле многу небитни тие теми кои што сме ги, кои што сум ги обработувал јас, кои што сум ги пишувал стиховите, зборовите. Меѓутоа кај помалите, па и кај повозрасните, тој збор така напишан, таа фраза така кажана, многу значела, едноставно се отвара и вентилот кај другото битие додека го слуша тоа што е напишано, затоа што од моја страна било напишано од слободата директно. И сум си рекол, на време сум се освестил дека морам да преземам одговорност како уметник да почнам, ете така, да комуницирам за вистината, за директните искуства, за она што е суштинско, многу посуштинско од колку јас некој провод во, не знам, у парк, у диско, мало или некаков конфликт со некој друг рапер, затоа што нели тоа било карактеристично за раперите. И сум си рекол дека зборот напишан од вистината произлезен е многу клучен у ствари у нашето постоење и пренесувањето на вистината. Така да еве, до ден денес, у последниве неколку години, како постар, можам да кажам, како позрел, чувствувам некако одговорно, затоа што кога ќе се свртам и кога ќе ми дојат помали деца или родители да се сликаат или да бараат автограм, сакам да допрат они исто длабоко колку што сум јас, длабоко нурнат, не сакам површински само да ги гледаат работите на мене, нели, изгледот, физичкиот, телото, идентитетот, него сакам подлабоко. Затоа сите теми во последно време што ги пишувам и продолжувам да ги пишувам, затоа што нема назад, сега свеста е веќе тоа е, древна е, нема назад и сега сите теми се толку многу длабоки, толку вистински искрени, меѓутоа, па тие претходно што биле фанови на претходните теми сега некако тешко ги прифаќаат, ги разбираат, се трудат и велам дека има надеж, дека не треба да се откажеме, дека не треба многу уметници да се разбереме, се откажале баш ради тие причини затоа што не биле разбрани и си рекле не можеме да продолжам вака и ќе си навлезат у системот и ќе си работат некоја работа и автоматски се тргаат од тоа партиципирање за нели големата слобода или ослободување од стегите. Моја задача е да постојам директно вистински како што постојам сега и да ги пренесувам пораките директно и вистински и многу искрено за да секој тоа го прифати па и примени во животот. Ете така да си се инспирираме меѓусебно и да си го пронајдеме уметникот и да си постоиме така. 2008-та, не, 9-та година мислам дека беше, 9-та беше. Се случи онаа случка на плоштадот кога студентите по архитектура се протестира и се конфронтира со една група на насилни луѓе кои што дошле на плоштад да бранат црквата, која што ете гледаме никогаш не се изгради на плоштадот во Скопје, но очигледно некои им ги наполнила ушите и главите дека тие студенти што ќе протестираат против изградба на верски објекти на плоштадот во множина, се против нивната вера. Сите знаеме кои се тие луѓе, кои што им ги наполнија главите и ушите на тие луѓе. Се случи тоа што се случи. Веднаш потоа се случи еден протест и протестен концерт за поддршка на студентите во Скопскиот парк. Мојот бенд тогаш беше во една, како да кажам, во налет. Со Лилит и Амон Мра имавме нов албум, прекрасен бенд кој што го придружуваше покојниот Тоше Проески, тоа се врсни музичари кои што свиреле на сите континенти на Дунјава. И до 2008 година ни беше мощна успешна година, одсвиревме некои 70 големи концерти, без да ги сметаме оние помалите по клубови и по дискотеки, вклучувајќи тука и свирки на разни културни лета, дали Скопско, Битолско и така натаму. Ние настапивме на тој протест за поддршка на студентите, секако се оградивме од некои повици што ги имаше, имаше меѓу нивните поддржувачи луѓе кои што беа апсолутно против верски објекти, некои дури јавно изјавува дека би ги запалиле сите верски објекти. Ние рековме пред да кога се качивме на сцена дека ние не сме запалење, рушење, напротив дека сме за изградба на тоа што им треба на граѓаните. Но исто така дека сме тука затоа што мислиме дека студентите имаат право да го изразат својот револт и своето мислење и дека
тоа не треба да им се врати со насилство. Тоа беше тоа што не предизвика да бидеме на сцената. 2009 година Лилит и Амон Мра веќе не беа поканети на ниту еден концерт организиран од некоја државна институција, општина, културна институција и така натаму. И тоа трае од тогаш па наваму, ние не сме поканети на ниту еден концерт. Тоа резултираше со тоа што резултираше, секако делува демотивирачки на бендот. Имавме и случка каде што најавени во Прилеп да свириме во едно кафуле клуб. Веднаш од кој излезе плакатот во Прилеп, дошла инспекција во тој клуб и му го затворила дуќанот на човекот недела дена пред наша свирка, поради фискална сметка која што наводно не ја издал на неговиот штан на Пиволенд. Значи, поради нешто што може би се случило некогаш пред неколку месеци. Човекот близок до локалните власти, ама го фати Прилепскиот инает, му го затворија на месец дена клубот и тој реши отворањето да го прави со нас. Повторно, бидејќи вика, сега овие моиве другари, ради тебе, мене ми прават беѓа. Но тоа беше последен пат што Лилит и Амон Мра настапиле во тој клуб. И наетот можете да го држите, но не можете вечно да го држите, особено ако раните фамилиот од тој локал, ако обезбедувате вработување за други луѓе и така натаму и така натаму. И уште едно трето нешто што сакам да го кажам, дека без оглед на елката која што беше убава, значи на тоше бендот, ете, може би јас сум некој познат лик у земјава подолго време, за Лилит и Амон Мра многу малку се пишуваше во Македонија, речи си воопшто и да не се пишуваше. Иако, например, доколку отидете и скуцате на Google, ќе видите дека бендот го има на 5 светски компилации на регето, од кои 4 се издадени од јамајкански куќи дури, замислете, јамајканец да стави европски реге бенд на CD. Тоа е, нели, сепак некакво признание, може би звучи нескромно, но тој факт е малку познат или воопшто непознат за македонската јавност, затоа што никој за тоа не известил, не пишувал. Ова е прв пат јавно да проговорам за овие работи. Од време на време сум чепнал нешто, затоа што не сакам да ме доживувате како жртва. Јас, напротив, не се сметам за жртва. Мојата уметност ме прави многу силен, и мене и мојот бенд, и мислам дека ние, без оглед на пречките кои што ни ги создава ова општество, ќе продолжиме да го правиме тоа што го правиме. Ни стојат 3 албуми во Фиока, во вакви времења не мислиме да издаваме нешто ново, од време на време пуштаме некои песни, но таа музика ќе ја правиме без оглед на тоа дали тоа ќе му се допаѓа некому или не. Летово работев сезонска работа во Охрид, работев во музеот на книги на холандскиот автор кој што пишувал за Македонија и за Охрид во 30-тите години на минатиот век, и Аден Долард, точно. И тој во еден наврат има напишано дека секој асален човек се срами од владата која што е моментално актуелна во времето во кој што тие тој човек или таа, односно, живее. Јас тоа го подразбирам како дека не треба да ги прифатиме работите онака како што се и дека секогаш треба да се склониме кон промени. Нормално секогаш тоа да бидат позитивни и прогресивни промени. Затоа што доколку ги прифатиме работите онакви како што се, нема да има никакво поместување од или од една одредена точка. Сега, каде ние тука како уметници, како уметнички активисти и така натаму, можеме да ги направиме промените. Секогаш прво треба да бидеме начисто со самите себе си, дека не треба да се само цензурираме кога пишуваме или кога како и да твориме. Затоа што доколку самите ние сметаме дека не можеме да промениме нешто, тогаш нема потреба зашто да се занимаваме со уметност или со било која друга јавна дејност. Е сега, кога произведуваме едно дело во јавноста, секако имаме одредена одговорност како автори и авторки врз тоа дело. Меѓутоа, не треба да ја заборавиме и човечката одговорност како индивидуи во едно општество.
општество. Така што јас би тргнала од тоа, да веруваме и да се надеваме на подобри работи, прогресивни, и да не чекаме дека тие ќе тргнат од некој друг или од некој помногубројни глупации, туку да веруваме во себе си дека ние сме тие самите кои што можеме да направиме нешто подобро.